Почитуван претседавач, почитуван премиер, почитувани дами и господа, почитуван министер Тупанчевски, благодарам на брзиот одговор на моето пратеничко прашање, но поради јавноста сакам да го повторам пратеничкото прашање, само дел од него. Имено тоа се однесуваше на една иницијатива од многу граѓани кои го поставија, а тоа е отварање на канцеларија на Европското обвинителство во Република Северна Македонија. Оваа иницијатива ја поднесуваме со цел на остварување на правата, интересите на граѓаните, како и остварување на настојувањата на владата во борбата против корупцијата и злоупотребата на средствата од европските фондови. Како што знаете, Република Северна Македонија би сакале да биде прва земја која покренува една оваква постапка, односно иницијатива, а која не е членка на Европската Унија, како потврда за нејзината определба за борба против организираниот криминал и злоупотребата на средствата од европските фондови. Постоењето на една оваква канцеларија сигурно ќе даде голем придонес во раздвижувањето на работата на нашите правосудни органи. Како што ни е познато, на 1 јуни 2021 година почна со работа Европското обвинителство. Неговата задача е борба против корупцијата во земјите членки на Европската Унија, но не и во земјите членки кои не се членки. Со отварањето на оваква канцеларија на Европското јавно обвинителство им се помогне на нашите даночни обврзници, бидејќи криминалците ќе бидат изведени пред лицето на правдата и парите на даночните обврзници ќе им бидат вратени. Морам да истакнам дека сум задоволен затоа што гледам дека Министерството за правда е веќе вклучено во работата на повеќе агенции и мрежи на Европската Унија, меѓу кои е Европравда, Агенцијата за фундаментални права, Европската мрежа за судска обука, како и Европската правосудна мрежа за правосудна соработка во кривичната материја. Меѓутоа, мора да признаеме дека би било добро да бидеме прва земја која би отворила таква канцеларија. Благодарам и немам дополнителни прашања.